Само по основ на сметките за потрошена и фактурирана електрична енергија за последните три месеци, Општина Чешиново Облешево од сопствената сметка треба да издвои околу 2 милиони денари. Овие средства општината ниту ги има, ниту може да ги обезбеди од некој извор. Единствена надежна опција е продажбата на поголема површина земјиште за инсталирање на фотоволтаици во атарот на општината, иако и тоа решение еднократно. Истовремено изостанува поддршката од централната власт, која нема слух за реалните проблеми на локално ниво. Градоначалниците од регионот, како и во Чешиново Облешево, иако самите ги скратија сите тековни трошоци, кои практично се сведени на егзистенцијален минимум, неодамна добиле нови инструкции за дополнително штедење и рационализација на трошоците. Беспарицата и таквата ситуација ги принудила дури и хартија за принтање да купуваат од сопствен џеп, а од кафето, сокови и водата да се откажат како од непотребен луксуз. Целокупната ситуација дополнително ја комплицираат многобројните тужби од страна на изведувачи на градежни работи и други зафати по основ на тендери, кои поради разни причини останале неисплатени, оптоварени со судски трошоци, камати и други издатоци.